said, baby, make up your mind, 'cause I've been waiting such a long, long time. Скопски джез фестивал од 19 до 22 октомври. Големата американска джез пеачка Ти Александер. Легендарниот Стив Колмен и Five Elements. Култниот гитарист Марк Рибо со Young Philadelphians. Новото пианистичко откритие Давид Хелбок. Марио Ром Интерсон. Фуриозниот Пал Нилсен Лав со Large Unit. Квартетот на Крег Тейбор. Мочните Тронтхајм Джез Оркестра и Оле Мортенваган. Роберто Отавијано. But she's angry all the time. Магичниот Ентони Джозеф. She is a seagull with a broken wing. She is an actress with a trembling heart. Афробит легендите Орландо Джулиус и Хелио Центрикс. 36. Скопски джез фестивал.